Ристо Инџекаров е избран за нов претседател на Народна техника Штип. Инџекаров е електроинженер по струка и досега во три наврати бил претседател на Радиоклубот Никола Тесла. Главна цел е да се спречи продажбата на просторите на Народна техника Штип, за кои некои членови веќе тужат и има судски постапки за тоа. Ние прва цел ќе ни биде да организираме средба со Министерството за наука и образование и со Управата за јавни приходи да се спречи таа продажба, затоа што оцениме дека треба да биде Народна техника отворена за младата популација која што ќе ги учат новите технички дисциплини. Изборот на Инџекаров е направен на вонредно собрание кое се одржа синоќа на иницијатива на повеќе членови на Народна техника. Веќе од 2011, односно од 2015, органите во Народна техника Штип не функционираат затоа што немаат извршено реизбор на нивните мандати. На вонредното собрание се избрани и членови на извршните и надзорните одбори. Инаку во склоп на Народна техника Штип во моментот егзистираат пет клубови.